Истокот ги има досега најсиромашните пратеници. Најмногу од се пријавиле кредити. Имено, седумте пратеници од источниот регион заедно поседуваат имот вреден 17 милиони денари. Имаат заштеди од 3 милиони и кредити од 1,2 милиони, што треба да ги враќаат во наредните 3 години. Поединечно, имотната состојба на пратениците изгледа вака. Никола Мицевски пријавил две куќи на име на родителите вредни 4 милиони денари и стан на сопругата од 480 илјади, две возила со вредност од 400 и 240 илјади денари, годишен хонорар од 30 илјади денари, заштеда од 50 илјади на денарска, 6 илјади евра и по 2 илјади долари и франци на девизна книжка, како и кредит од 300 илјади денари. Емил Димитриев поседува возило Опел Астра од 380 илјади денари, 3 милиони на книжка и три парчиња оружје, полуавтоматска пушка, карабин Маузер и бокерица Бајкал, во вкупна вредност од 240 илјади денари. Магдалена Манаскова на свое име има уметнички и колекционерски предмети и благородни метали во вид на накит, вредни 100 илјади денари, а на име на родителите стан и куќа во вредност од 2,6 милиони денари и кредит од 300 илјади денари. Трајчо Димков поседува куќа од 1,2 милиони и автомобил Дачија Логан од 90 илјади денари. Дополнително, пријавил и земјиште од 2000 метри квадратни, вредно 100 илјади денари, но како имот на родителите. Иван Иванов пријавил имот во вредност од 3,9 милиони, но од него највредните, куќата и имотот од 3,5 милиони, се на неговите родители. Тој лично поседува возило Peugeot 307 од 200 илјади денари, а на свое име има долг од 28.500 денари на кредитна картичка и кредит од 126 илјади денари. Благица Лацовска пријавила стан од 2 милиони денари и возило од 200 илјади, првото на родителите, а второто на сопругот. Како имот уште навела и две парчиња оружје, и тоа ловечка пушка од 15 илјади и пиштол застава 7,65 од 20 илјади денари, како и кредит од 200 илјади денари. Најмалку имот има пријавено пратеничката Сузана Секуловска. Куќата, земјиштето и возилото, сите на име на сопругот, се со вредност од 1,2 милиони денари. На свое име пратеничката има кредит од 150 илјади денари. Ова е имотот на пратениците со сѐ пари, коли и куќи. Колку за споредба, градоначалниците од Истокот пријавија имот вреден близу 2 милиони евра.